Александар Македонски, нашиот првокласен борец во Олимпијадата на третиот век, 2003 година пред нашата ера. Се собраа така тие заедно со неговите партизани. Аце беше на чело трети македонски, ја освоија македонската империја во турското ропство и потоа дојде Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски, големиот бизнисмен во 1993 пред нашата ера. Потоа, како да ви ги објаснам, скалите се направени по прописи на биологијата, на пример елипса. Гледате, по математички аспект, тие се врзуваат во кругови, во вид на елипса. Одиме на кај концето. Ова е како во вид на пирамида, додека ја гледаме цела. Додуше има многу пати одено на таму. Одавде ко Четрник заминуваш ваму и тука е Пела, ова сето. Ете го. Пела е град. Пела е град во Приштина. И, како да ви кажам, сега не знам дали ќе му ги фатите мадината на Александар Македонски. О, добар ден. Еве ги нашите слушатели. Гости. Денес, да, слушатели, здраво, како сте? Така, така. Јас сум Чао. Повторно емисија. Камерманот, ви се молам, објаснуваме за донацијата на Александар Македонски, кој во 2003 пред нашата ера во турското ропство ги освоил тие олимписки натпревари. Што имате да кажете вие, нешто ново? Ова е нешто апстрактно, мислам, не можам да дам никаков коментар. Изработката од бронза, ја можам да кажам стручно само за структурата на овој наш народен. Што можете за војводата? Ви се молам, малку разговор, што можете да кажете за војводата Ѓорѓија Ѓорѓ Атанасовски? Дај паљач. Немам упаљач, извинете. Немам коментар, мислам, тоа е злато. Да. Он ме храни, он ме со лебом рани, он. И, о, јесте, јесте. Живео сам као цар. Да. Јадеше така, пиеше така. Живим луксуз. Злате, лук, злате едем, вам, сузе би рекла песната на Кирил Печиновиќ, Злате вам душа рани скелет да се сториш. Нама, исклучиво, готово, прекрасно. Ја одјавуваме емисијата со со блок реклами на Јојо. Рекламен блок на сладоледите на Родео цигари од Тутунски комбинат АД Прилеп. Дечко паљач. Дечки паљач. Е, немам, те заебав. Е, тоа беше.